За само седум дена комплетно е санирана градската депонија во Штип, а овој простор дополнително ќе се заштитува за да се спречи нелегално присуство таму на диви собирачи на отпад, но и да се превенира опасноста од пожари. Тука ќе има една влезна капија, веќе е завршен тендерот за физичко обезбедување. Во овој дел веќе нема да може никој да влезе ненајавен. Имаме и втора фаза каде што сето ова ќе го покриеме со земја, како што и секаде во светот се прави, и ќе започнеме со еден нов начин на функционирање на самата депонија. Одлагањето на шутот е еден од најголемите проблеми во градот и причина број еден за создавање на диви депонии. Во изминатите неколку денови, инспекциските служби во Штип на лице место фатија исфрлање на шут на две локации околу градот. За вакви појави во иднина да се спречат, градоначалникот Николов најавува ред и контрола во реновирањето на домовите. Секоја градежна активност која што ќе се врши во било кој дом, во било која правна парцела каде што треба да се гради, без одобрение на општината нема да може да се врши, заради тоа што отпадот, шутот кој што ќе се продуцира од самата градежна активност мора да биде пријавен во општинските комунални инспекторски служби, за да имаме увид дека тој отпад ќе биде складиран во депонијата во право време. И нема да имаме движење на трактори со шутови и отпади, камиони со отпади, нерегистрирани, непријавени во инспекторските служби, заради тоа што тоа е единствениот начин како можеме да ја канализираме и генерализираме и контролираме, овај, шутот и отпадот кој што се ствара и се расејува насекаде низ градот. Штип произведува околу 280 метри кубни комунален отпад на дневно ниво, што е голема количина која се складира на градската депонија. Уредувањето на овој простор е со долгорочно значење, зашто истата во иднина ќе биде една од претоварните станици каде ќе се прифаќа отпадот од останатите општини од регионот, пред да биде носен во регионалната фабрика за отпад кај Свети Николе.